Почитувани, 100 дена Саша Богдановиќ, 100 дена лаги, 100 дена загаден воздух. 100 дена поминаа, а ветувањата на Богдановиќ за услови за здрав живот за сите се испоставија како голема лага. Скопје три месеци се гуши во смог и е на врвот на светските листи за загаденост на воздухот. Богдановиќ и СДСМ, кои ја имаат власта на сите нивоа, не преземаат ништо. Општина Центар најмногу ги чувствува последиците од загадувањето, каде често концентрацијата на PM10 честичките изнесува од 8 до 10 пати над дозволеното. Додека општината е загушена во смог, Богдановиќ мува не го лази. Од ветените експресни мерки нема ништо. Постарите граѓани и граѓаните со хронични болести, како и малите дечиња, секојдневно ги полнат здравствените установи. Богдановиќ мора да преземе мерки за намалувањето на загаденоста. Центарци тоа го бараат. СДСМ и Богдановиќ ветуваа поголема хигиена на улиците во општината. Хигиената не е подобрена. Исто како во времето на Жерновски, имаме нечисти улици, незаштитени градилишта и високо ниво на нехигиена. Богдановиќ нема реализирано ниту една енергетско ефикасна фасада. Ниту пак има најава кога планира тоа да го направи, ниту пак на кои згради. Граѓаните се изманипулирани и излажани. Почитувани, ветувањата на Богдановиќ останаа само празни зборови. Секојдневно, стотици кучиња се шетаат низ општината, а од стационарот, кој го ветуваше Богдановиќ, остана само мртво слово на хартија. Господине Богдановиќ, граѓаните очекуваат конкретни мерки и проекти. Граѓаните очекуваат остварување на ветеното. На Центарци им е преку глава од лаги и манипулации пред избори. Ви благодарам.